Почитувани гледачи, добра вечер. Добре дојдовте во најновото издание на политичкиот магазин Трета порта, каде ви ги пренесуваме случувањата од светот на интернетот. И во оваа емисија најголеми реакции на социјалните мрежи има по последната така наречена бомба на опозицијата, 20-та поред, во која беа објавени разговори на владени функционери, во кои се зборува за вработување во јавната администрација, за вработување во здравство, во образование, како и за мешање во судскиот систем. Тие разговори кои се слушаат, за кои опозицијата тврди дека се слушаат гласовите на премиерот, на министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска, на директорот на УБК Сашо Мјалков, на овој пат на поранешниот министер за образование Панче Кралев, на Илија Димовски, парламентарецот на ВМРО ДПМН, за кого има особено големи реакции. На тие разговори се слуша како се зборува за местење на вработувања, за примање на исклучиво на партиски кадри, но и за бркање на оние неподобни кои се нарекуваат со погрдни називи. Еден од тие називи е оној кој веќе е одомаќен, може да се каже, тоа е погрдниот назив комуњари. Почнуваме со реакциите на еден од разговорите за кој опозицијата вели дека Илија Димовски го нарекува албанскиот народ со погрден назив, и тоа е нешто што се слуша веќе неколку пати во бомбите на опозицијата од страна на високи владени представници. Почнуваме со реакција на главниот и одговорен уредник на Алсат М телевизијата Мухамед Зекири, кој се огласи на својот Facebook профил. Мухамед Зекири пишува: Илија Димовски, те поздравуваат шиптарите од А до Ш. И при тоа, тука има многу коментари, значи, на овој пост. Ние многу тешко да најдеме некој од нив, бидејќи повеќето има многу кои се погрдни, кои не можеме да ги прочитаме. Еве ќе видиме некои од оние Facebook корисници кои се обидуваат да бидат конструктивни. Еден пишува: прашајте го каде се шиша Илија Димовски, кај шиптарот сигурно. И уште еден вели: исто така и коалициониот партнер што уште стои во влада, ДУИ, го поздравуваме од А до Ш. Тоа се дел од коментарите под Facebook постот на Мухамед Зекири. Илија Димовски, те поздравуваат шиптарите од А до Ш. Продолжуваме со поглаварот на исламската верска заедница Сулеман Реджепи, кој напиша колумна во која се зборува за правата на албанскиот народ, за верските односи во Македонија и пошироко, но во еден момент од колумната се зборува и за содржините кои се објавени од страна на опозицијата. Колумната на Сулеман Реджепи е насловена "Џихадот на неговата екселенција". Еве го тој дел кај што Реджепи пишува: подручници на оваа лабораторија, која произведува антиалбанска омраза, за жал се простираат и во Македонија. Македонија никако да се отцепи од таа колаборациона заклетва против албанското битие. Замислете, и наспроти целосното албанско искрено залагање, политичарите на актуелната власт, албанските представници во собранието ќе ги нарекуваат индијанци и соработката со албанците ќе ја сметаат за проклетство од Господ. Тоа го пишува господинот Сулеман Реджепи во колумната "Џихадот на неговата екселенција". А Илија Димовски од ВМРО ДПМН не одговори директно на овие прозевки кои се упатуваат кон него од страна на социјалните мрежи најмногу. Нема одговор ни на неговиот Facebook профил, но затоа Илија Димовски има колумна напишана за Дневник во која зборува за бомбите на опозицијата. Колумната е пренесена и од други медиуми, во овој случај од Прес 24, а насловот е "Левицата е киднапирана од ислужени кариеристи". Тоа го пишува Илија Димовски. Еве дел: веќе 2 месеци гледаме ниско буџетен по квалитет, а скапо платен по реализација филм за дестабилизација на државата и прибирање до власт на една група на луѓе без подршка од граѓаните. Глумци во овој филм се политичари кои многу пати изгубиле на избори, не добиле подршка, па едноставно немаат избор и се согласиле искрено и блиску
да ја доловат улогата на себе наметнување. Тие добро знаат за две работи, дека неизберно многу сакаат да се приберат до власта и дека немаат мнозинска поддршка за тоа. Па од тука заклучокот им изгледа сосема јасен, а тоа е да се премости и неутрализира мнозинството на граѓани за да се дојде до власт. Тоа е колумната на Димовски. Левицата е киднапирана од ислужени кариеристи. Реакции за последната бомба на опозицијата има уште, како што кажав, во неа има разговори кои зборуваат за вработување во здравство, каде што се бараат да се вработат нестручни лекари, иако директорот на градската општа болница алармира дека нема доволно лекари специјалисти. Зборува за бркање од работа на неподобни работници во образованието, во универзитетите. При тоа се зборува да останат на работа само тие кои се членови на партијата на власт, а се зборува дека проблем се оние кои се неутрални, за кои не се знае за кого се. Одиме со реакција на претседателот на Сдруженијето на новинари Насер Салмани, кој зборува за именувањето на обвинители, и тоа е дел од ова опозицијска бомба во која се зборува дека тоа го ургира директорот на УБК Сашо Мјалков. А господинот Салмани целиот тој случај го поврзува и со судењето за Монструм, сега ќе видите зошто. Од новите бомби на СДСМ слушнавме дека Сашо Мјалков, директорот на тајната полиција, одлучувал Гордана Гешовска да биде избрана за обвинител. Во Законот за јавно обвинителство пишува дека обвинителите ги избираат советите на обвинители. Верувам дека на македонските граѓани сега работите им стануваат појасни. Сега знаеме кој ги напишал завршните зборови на Гешовска за случајот Монструм. Еве што беше кажано тогаш преку устата на Гешовска. Не е случаен денот Велики четврток, 12.4.2012, кога се случи убиството кај Смилковци. Намерата била да се убијат само машки млади лица од македонска христијанска националност. Пораката е пукаме на Велики четврток за да ви биде крвав Великден, за да ви ја уништиме верата, пукаме во машки млади луѓе за да ви уништиме нацијата, пукаме во иднината на државата, завршен цитат. Сега Салмани прашува: јасно ли ви е кој подгрева етничка и верска омраза во Македонија? А Јованка Дорелниева од Сдруженијето Арсена од Гевгелија, која се бори за чистење на водата од отровниот арсен во тој македонски град и кој е поранешен новинар, сега пишува за посетата на премиерот Груевски на Гевгелија за Великден и целата таа посета ја врзува и со опозицијските бомби. Дојранлиева вели: Ж вчера бил на црква во Гевгелија. Инаку, за оние кои не знаат, на социјалните мрежи хаштагот Ж се употребува за премиерот Груевски. Верниците што биле присутни во црквата се жалат дека ги стерале од објектот без да им објаснат зошто. Упорните од надвор, од улица виделе, дошол Груевски да запали свеќа за здравје и спасение во Гевгелија. Премиере, ако си сам во црквата, мислиш Бог само твоите молитви ќе ги чуе? Важат ли молитвите од грешни души? Еве сега чувме во 20-тата бомба како се си ставил по твоја чизма. А божем се јавна администрација, јавно обвинителство, јавно здравство, јавно образование, јавно судство. Што доби народот освен неправда и диригирани институции? Тоа го прашува Јованка Дојранлиева, а Владко Васил, еден од најпознатите македонски фейсбукши, ако можам така да се изразам, и корисници на Твитер, сега пишува за вработувањата во јавната администрација. Владко Васил тоа го пишува на нему својствен краток начин, на еден ироничен, сатиричен начин, со една реченица да каже се. Еве го тоа, објавено во Фокус. Брат, кој те избрка од работа? Не знам, мене не ме интересира политика. Ама брат, тебе овие те избркаа од работа бе. Ако бе, и други бе порано бркаа. Значи тоа го пишува Владко Васил и зборува за граѓаните кои се представуваат како неутрални, тоа е негово видување на таа тема. Новинарот Миодраг Мишолих исто така пишува за еден случај кој се зборува во бомбите, каде што се
тврди дека шефот на кабинетот на премиерот Груевски, Мартин Протогер, од Министерската за внатрешни работи Јанкуловска бара да се вработи неговиот шофер да биде примен во јавната администрација и тоа било каде, ако може во владата, ако може во Министерството за внатрешни работи, но како што вели Протогер, тој треба само да биде примен, а да не работи ништо. Новинарот Миодраг Мишо Леки пишува сега за ова. Еднаш ме возеше и се изгубивме. Цитат, Мартин Протогер за својот личен шофер, за кого ургира да биде вработен во МВР, а да не работи. Од сосема јасни причини да не работи, пишува Мишо Леки. Професорката Румена Божаровска пишува за автономијата на универзитетот, за делот каде што тогашниот министер за образование Панче Кралев зборува за неподобните лица во образованието и дека од таму треба да се избркаат и да не се примаат оние кои не се за владеачката партија. Румена Божаровска, професорката, пишува: автономија и мизерија. На мои колеги година дена им беше задржано вработувањето во Агенцијата за вработување. Сега ги гледаме причините. Биле недефинирани и неопределени. Колатерална штета во партиските пресметки за џабе што биле стручни. Ги гледав, значи Наташа и Стојче ги гледаат нон-стоп, значи затоа ти викам, не се дефинирани тие. За тие што се знае дека се СДС ги имаат лоцирано. Тие што се наши ги имаат лоцирано и тие се поминати, тие од СДС да не поминуваат. Меѓутоа имаме група на луѓе недефинирани. Ова е цитат од опозицијските бомби. А колумнистот Бобан Карапејовски сега со еден, можам да кажам, драстичен Facebook статус, во исто така во контекст на опозицијските бомби, ќе го прочитам, мислам дека ќе биде сосема јасен и само објаснив. Бобан Карапејовски пишува: Facebook пријатели ВМРО-вци, не ме поздравувајте на улица. Ево Карапејовски. Но, драги мои Facebook пријатели, членови на ВМРО ДПМН, најискрено ве замолувам, од утре да не ми се поздравувате ни на улица. Најискрено ве замолувам да се преслушате себе си и да ја наведнете главата кога ќе ме видите некаде. Апелирам до вас да се направите мал интимен разговор со совеста и да сватите на колкумина сте им извадиле парче леп од устата со вашето поведение. Да не бидам патетичен и прозаичен за тоа колку црн и тврд е вашиот кој го јадете на сметка на некои невини луѓе, кои не биле ваши и затоа останале на улица. Ке ја сватите метафората, умни сте. Токму затоа и велам, ние веќе не сме пријатели. Сте ме гледале низ нишан и сте обидувале да ми направите зло, во ред, и јас така ќе ве гледам. Тоа го пишува Бобан Карапејовски. Facebook пријатели ВМРО-вци, не ме поздравувајте на улица. А колумна напиша и Филип Петровски, кој според последните информации е поставен за директор на Државниот архив. Пред тоа Филип Петровски беше директор или заменик директор и во Државната лотарија, а пред тоа за време на изборите 2011 беше жесток критичар на премиерот Груевски, инаку Филип Петровски потекнува од ВМРО. ДПМН па беше еден дел и со партијата на Љубе Бошковски, потоа основа своја партија и така како што кажав, сега да смени неколку директорски места и да се смести во Државниот архив. Сега Филип Петровски пишува за опозицијата. Криза по секоја цена. Однесувањето на СДСМ сега и секогаш претходно има константа. Не случајно е оваа деструкција и се разбира не е за прв пат. Познавачите добро се сеќаваат дека оваа опозициона партија во 2001 година искористи војната за да дојде на власт. Истата додека траеше кризата ги евакуираше своите првенци на Халкидики за да можат на раат да планираат како да се доберат до власт. Тоа го пишува Филип Петровски. Сега продолжуваме со останатите колумни и анализи кои не се однесуваат можеби директно на она што се случува во однос на бомбите на опозицијата, одговорот на власта, туку на целата таа констелација на односи и на стратегиите на партиите кои ги имаат во овој
турбулентен политички период. Почнуваме со Владимир Лазаревиќ, кој е дел од така наречената Амстердамска тројка, која вели дека сака да направи реформи натре во ВМРО ДПМН и дека цел на Лазаревиќ на Никола и на Никола Димитров дека нивна цел е да го сменат од лидерската позиција Никола Груевски од ВМРО ДПМН. Лазаревиќ сега пишува: работиме да му ја сосечеме мокта на Груевски во корен. Тоа е насловот, директен, точно се знае што сака да каже авторот. Нашата иницијатива е директно насочена кон членството на ВМРО ДПМН, кон пратеничката група и кон сите партиски структури, вели во интервјуто Владимир Лазаревиќ, дел од така наречената Амстердамска тројка, која бара реформи во владачката партија и одговорност на државното раководство. Ние работиме да му ја сосечеме мокта на Никола Груевски во корен, а тоа е таму од каде истата извира, а тоа е партијата. И во тоа секојдневно успеваме и Никола тоа многу добро го чувствува, вели Лазаревиќ. Инаку Владимир Лазаревиќ е поранешен заменик министер во здравство. Аналитичарот и колумнист Вели Митановски сега пишува за истите појави, за обидите на дел од овие структури кои се поранешни актуелни структури во ВМРО ДПМН да го сменат од лидерската позиција Никола Груевски, но и пишува дека според Митановски еродира единството и мокта на ВМРО ДПМН. Насловот на колумната е "Пукнатини во ВМРО-вскиот бедем". Никола Груевски од Тетово порача: народот е нашиот бедем. Нели е малку прехрабро и задоцнето, ако се знае дека на општ план и на теренот веќе се видливи сериозни напукнувања дури кај него дома, внатре во партијата. Така што е големо прашање дали тој може и натаму да говори во името на целиот народ. Амстердамската тројка, форумот на Кикеновски, брзањето да биде исклучен од партијата, превирања во ним традиционално блиска диаспора од Америка до Австралија, се знаци кои покажуваат дека навистина се напукнати бедемите. Професорот Нестор Огинар, доскорешен огнен поддржувач од заграничните комитети, испраќа огнени стрели за владењето на Груевски. Мајкл Пеневски од Австралија напиша во Балкан Инсайт: срцето на политичката криза во Македонија е недостатокот на транспарентност и одговорност, систематска и длабоко вкорената корупција, мешање во судскиот систем, изборен фалсификат и злоупотреба на власта од страна на премиерот и неговиот кабинет. Тоа го пишува Веле Митановски под наслов "Пукнатини во ВМРО-вскиот бедем". А поранешниот пратеник Слободан Најдовски од СДСМ сега поставува едно прашање во својата колумна, кој исто така е еден аналитичен пристап во целата политичка криза. Најдовски прашува: дали му верувате на Заев? Менувањето на одбранбената стратегија на власта од почетокот на презентирање на преслушуваните разговори само го потврдува заклучокот дека снимките се веродостојни. На самиот почеток на настаните, кои ја зовреа политичката атмосфера во државата, власта во стилот на познатата изрека "секој чудо за 3 дена", со штури соопштенија и медиумска контрола, се обидуваше да ја умртви заинтересираноста на граѓаните. Како времето одминуваше и растеше сознанието дека јавноста се повеќе се интересира за објавените разговори, и тоа не само од трачарски потреби, туку од суштински аспект, ВМРО ДПМН почна со активности со цел да му опонира на СДСМ. На собери, трибини или преку контрасоопштенија, бегајќи од коментирање на содржината на разговорите, настојуваа да ја убедат јавноста дека е многу важно како е стигнато до снимките, а не што е содржината. Тоа го пишува Слободан Најдовски во колумната "Дали му верувате на Заев?". Акире Наумов од СДСМ, поранешен директор на Агенцијата за разузнавање, сега ја оспорува и религиозноста на премиерот Груевски. Колумната на Наумов е насловена "Јајари", а текстот е: Никола Груевски е човек
што има силна вера во Бога, а идеалот од кој што се раководи во текот на неговиот живот и работење е константа и исклучителна посветена работа за доброто и просперитетот на својата земја. Текст од биографијата на корицата од книгата Кон излезот на Никола Груевски. Има ли некој од вас, драги читатели, кои во моментов се смеете, слободно насмејте се, можете и на глас. Овие што не смеат јавно да го купат овој весник, а некако стигнале до него, нека се насмеат во себе. Кога ќе останат насамо и ќе бидат сигурни дека никој не ги гледа, ќе се досмеат и на глас. Пред 2 месеца, односно пред почетокот на објавувањето на вистината за Македонија, можеби на еден дел од луѓето поради постојаната пропагандистичка кампања на режимот за изградба на култот на личноста на праведниот пастир, ова и не им беше смешно. Денес претпоставувам дека таквите се само статистичка грешка. Тоа го пишува Кире Наумов во колумната Јајари. А има една колумна која предизвика големо внимание во дел од јавноста, тоа е она редовната на Ерол Ризаов, неговото ќоше, насловено Моје ќоше во утренски весник. Овој пат Ризаов пишува за состојбите внатре во СДСМ и за однесувањето на некои високи поранешни функционери. Веројатно ќе претпоставите дека едно од главните прашања е насочено и кон поранешниот претседател на СДСМ Бранко Црвенковски. Насловот на Ризаов е Заев, бренд на слободата или веле предавник. Просто е несватливо како Бранко Црвенковски, Јанема Крадули, Игор Ивановски, Весна Бендевска, Андреј Петров, Горан Минчев, додека во Македонија врие како да пропаднале во земја, нигде ги нема. Човек да види, да не верува. Си велам да не заминале во илегала или во партизани, па подготвуваат герилска војна. Кога еве го Андреј Петров на емисија на Телма зборува и си гледа во скутот. Резултатот е порано да не отидеше и да продолжише со молчење. Вака само најави дека чекаа да снесат кукавички јајца во туѓо гнездо. Молкот во некогаш најсилните ешалони на СДСМ ме потсети на две истории многу поучни, една од почетокот на осамостувањето, а другата што се случи деновиве во белиот свет, и понатаму Ризаов образложува, значи колумната е голема, можете да ја прочитате, насловот е Заев, бренд на слободата или веле предавник. А професорот Ѓорги Спасов сега прашува како може да заврши целата политичка криза и неговата дилема е што ако Груевски не поднесе оставка. Таа дилема е ставена и во насловот. И ова е една исклучително голема, долга анализа, еве ќе видиме дел. Но факт е дека во вакви околности, ниту со докази за извршен геноцид врз сопственото население, тие нема да прифатат предавање на власта или формирање техничка влада која ќе организира фер и честни избори. На таков начин сега може само да бидат принудени. Принудата подразбира оневозможување да продолжат да действуваат како досега. Тоа може да го направи или меѓународна заедница со блокади и санкции за земјата во која владеат, или опозицијата со блокирање на активностите на ваква власт, преку протести и штрајкови со кои конечно би ја принудиле да свати дека е завршен периодот на неподнослива леснотија на владењето. Секој вид преговори со ваква власт без користење на инструменти за нејзина принуда би биле само губење време. Тоа го пишува професорот Спасов во колумната Што ако Груевски не поднесе оставка. Емисијата ќе ја завршиме сега со уште неколку содржини кои се однесуваат на актуелните случувања во земјата. Одеме со професорот Миодраг Лабовиќ кој пишува за медиумите во нашето општество. Колумната на професорот е Медиумите и револуција на совеста. Страшна е дури самата помисла, а не вистинското живење во длабоко партиски поделено општество. Поделбата е толку расширена што не остави буквално ниту делче од јавниот живот на нашето општество, кое е останало да дише надвор од партиските шкрги. Го осудувам лустрирањето на новинари како мерка за нивно застрашување и замолчување. Меѓутоа особено загрижувачка е состојбата, токму во медиумите и новинарството.
бидејќи во граѓанското општество најзначајниот сегмент се медиумите и новинарската фела со најзначајни јавни функции и најголема јавна морална одговорност. Секоја чест на исклучуците, но се повеќе непобитни факти зборуваат дека новинарите се исто толку, ако не и повеќе партиски поделени отколку другите сфери во општеството. Секако дека и новинарите се живи луѓе, така што и тие не може да бидат политички неутрални. Тоа го пишува професорот Миодраг Лабовиќ, медиумите и револуцијата на совеста. А дел од ромите и нивните здруженија се жалат дека многу често се враќаат од границите, од натрешните граници на Република Македонија, дека се враќаат од страна на македонските погранични органи и дека не им се дозволува излез од државата. Тие велат дека на таков начин македонските гранични органи се обидуваат да ја смалат нелегалната емиграција кон Западна Европа и така да се намали бројот на баратели на азил. Сега еден од тие што е вратен е лидерот на младите на партијата за целосна еманципација на ромите, на Самка Ибраимовски. Имаме реакција за тоа. Еве реакцијата на Ибраимовски. Сенат Бајрамовски, председател на младите на ПЦЕР, пред 2 дена бил вратен од граничниот премин во обид да излезе од земјата. Тој вели дека за ваквата постапка немало никаква причина, освен можеби што после протестот на партијата пред владата, Бајрамовски им паднал во очи. Бајрамовски реагира дека сообраќањето од граничниот премин е дискриминиран. Ибраимовски соопшти дека на 19 април партијата ќе организира уште еден протест стоп за враќање од граница пред граничниот премин Табановце. Тоа го пишува Самка Ибраимовски. И емисијата ќе ја завршиме со една колумна на Христо Ивановски од Дневник, која зборува за средношколските протести или за бојкотот на наставата од средношколците. Колумната е насловена "Бојкотот е право, а наставата е обврска". Тоа е поточно коментар на Христо Ивановски. Она што во моментов создава лоша атмосфера, што електризира, е креирањето една аура за средношколските протести, дека некој врши притисок врз учениците, наставниците и родителите за бојкотот да престане. Од друга страна, пат од средношколскиот пленум вела дека врз нив притисоци вршат наставници и директори за тие да се вратат на настава, што се добива многу нејасна слика кој кому врши притисоци. Ако тоа што наставниците ги повикуваат учениците да се вратат го разберат како форма на притисок, тогаш нешто крупно не е во ред со нечии сваќања што се тоа за грозени права. Ако родител му кажува на своето дете дека мора да оди на училиште, а дека тоа е законска обврска за ученикот и за родителот, а и тоа се смета за притисок, а демократија се смета родителот и наставникот му велат на детето да не оди на настава и да води политика по улиците, ние сме станале искривено општество. Значи, тоа е дел од мислењето на Христо Ивановски, бојкотот е право, а наставата и обврска. Почитувани, со оваа колумна го завршуваме ова издание на Трета порта, политички магазин, кој можете да го следите секоја среда во 19 часот и 15 минути премиерно. Трета порта следете и на социјалните мрежи, на Facebook. Таму можете да ја посетите нашата страница и да ги оставите вашите коментари. Не го заборавајте мотото на нашата емисија, а тоа е дека ние не ви кажуваме како да размислувате, туку ви ја прикажуваме големата слика. До тогаш останете и со програмата на 24 вести.